Синдикатот во партнерство со државата во акција како да се спречи мобингот на работните места. Велат не е прифатливо психичкото малтретирање на работниците, а нудат и правна заштита. Ние како синдикат стоиме зад жртвите, во смисло да ги целосно заштитиме, дали тоа ќе биде со превенција, со спогодба или посредување со работодавачот или пак во судска постапка. Нашата заштита е бесплатна, значи тоа ние ќе го правиме бесплатно. Апсолутно можам да кажам дека располагаме со стручен кадар кој што може да врши таа судска заштита, меѓутоа сепак треба волја на условно пак ќе кажам на жртвата. Правната заштита е бесплатна, но како да се натераат условно речено жртвите да не се плашат од таквите пријави? Доколку жртвата не сака, значи да води судска постапка или не сака ние да посредуваме како сојуз на синдикати, ние апсолутно немаме некои механизми со кои што би можеле да ги заштитиме. Веруваат дека со нивните апели, но и предвидените глоби за мобингот ќе ги натераат работодавачите сериозно да размислат во овој дел. Сакаме да допреме до свеста на работодавачот дека, пак ќе кажам, само задоволен работник е продуктивен работник. Значи да сватат дека не може да се врши притисок врз работникот и да тој работник во нормални услови ги извршува работните задачи. Тоа ќе биде значи и во корист на работодавачот. Се додека работодавачот не свати колку е штетата од мобингот и по него, мислам дека ќе продолжи со психичкиот притисок врз работниците. Досегашната пракса покажа дека има такви пријави, но пред да се дојде на суд, жртвите се повлекуваат, стравувајќи од реперкусии на работното место.